Гледа го, ти викаш, на првата седница тоа ќе биде и јас станав со мерак човекот, ќе почнав да Согласувам, нема согласност ни од Сашо. Од таа работа, ние планове може да переме колку сакаме у иднина. Со сите постапки кои што Сашо ќе ги уфрли унатре. И тава не ни носе за право да кажеме дека ќе чекаме ние уште три месеца, уште два, уште седам, докога заврши тај план, за да од тогаш по новиот план почнеме постапка за купување на земјиште. Тај план што да купиме земјиште, ако се смене планот е друга работа. Не, тоа е друга работа, ама Да не ај сега по правото на земјиште. По твое, што цени јас ќе имам? За земјиште? Оти таму ми кажуваат 70 динара. Значи, таму има цени 438 динар и има цени 71 динар. И как ќе одлучим, јас така ќе. Колку пати да кажам, как да го нацртам? Што Сашо што трансформира земјиште беше Таму завршиле веќе? Заврши го. Заврши го, пред Нова година го заврши. А, тогаш со Сашо Вајсто и уште еден кој беше таму. Вајсто заврши си земјишто. На Краварни го заврши земјишто. Заврши му од поодамна земјишто по скапата цена, тоа што му е до тебе, беше лепо. И заврши Вајсто уште едно земјишто. Не беше Градба? Поголемо. Не е градба, градба не може А, Жито Струмица, Не, не, таму беше некој помален. А, таму, одзад, зад Мирчо, свињарникот. А, там. Там заврши, там има детален план. Тие двете он си заврши. Градба, Жито Струмица нема завршено. Сите работи. И кај него стави бројчина. Ама со него функционира, со Сашо функционира, тоа што договориме, комплетно си оде как што треба. Как што договориме. Со Иво не оде, не знам што да кажам. Значи, една работа Таму кај тие две парцели се негде, по тава јас што го знам, негде 66, 67 илјади квадрат. Само кожарна тоа. Добро. Значи, сакам исто така да знаеш. Значи, кога говорам за сериозни работи, јас не сум плюнал никаде, така што сум дадел збор. Значи, никаде не сум плюнал. Така да ја завршам работа однапред, мислам што да преземам. Они како ја заврши работа? Сад сакам, ме интересира, ти кажав ти тука, на мене секој евро 100 илјади. Да ти кажам како. 1 евро на црквата и 1 евро од квадрат ми донесе. На? На мене. Директно. Ето тоа, ама јас тога го спомнав, викам да не само јас плаќам, па те питам другите как завршија. Дали Сашо, Вајсто, тие што, мислам, ти ги порно знаеш таму. Значи, не многу да го, комплетно, како што кажуваме така, комплетно. Комплетно заради тоа што калкулацијата е една, што беше, сега е друга и апсолутно јасно. Да си спремам јас што викат колку може пари да платам, тоа е. Ама јас предмет и уште Тоа сега се, пак се питаме сега, 70 динара е како метар квадратен за државата. Тоа, од тие пари вие дел имате, колку имате, вие си знаете. 80% е на општината, 20% е на државата. А другото тие се плюс 2 евра, како што ја кажа. Така, тоа е едното директно на црквата ќе се. Директно на црквата. Ќе си го платиш. Сакаш така, сакаш тоа си. Едното евро е таму, а другото как ќе го платам? И тоа треба да знам. Кај Вицто, на пример. Добро. Кај Вицто. Во готово, се знаат, менувачница е. Не, не, дека да знам, сад треба, оти, нели, имало пред мене как се вршиле, как е терко, така, што да. Да. Добро.